Плодовите од мега успешниот проект Ало, докторе ги уживаат не само нашите граѓани кои се на привремена работа во Македонија, туку и оние кои се со постојано живеалиште во странство. Македонски иселеници од Германија, Австралија, Канада, Америка и Швајцарија ја нападнаа оваа линија барајќи спас од инфериорното здравство во овие држави од третиот свет. Покрај за стандардните повици кои се однесуваат во болка на гениталиите, за тоа дали ќе се чува и промени името на Македонија, тие најчесто се јавуваат и за проблеми поврзани со столицата, кои вработените ги препраќаат на кол линијата Мој столар. Трети на листата се јавуваат оние кои имаат проблем со алкохолот. Сме имале случаеви каде што колегите кажуваат, доколку има поголема количина на алкохол консумирано и така натаму, како да постапат. Ало, докторе, доктор Стефановски на линија. Повелете. Добро вечер. Слушнав дека тука помагате со алкохол. Да, да, помагаме, повелете. Како се прави мохито? Абе, мене ќе ме пиш како се прави мохито. Ја не знам Блади Мери како се прави, тој мохито ќе ми збори.